Добар ден. Ова е новото издание на Срца на дланка. Дојдовме во Марино, во Скопје, за да ја посетиме една очајна мајка, која што јас сум сигурна дека заедно ќе можеме да ја вратиме надежта. Ајде да ја посетиме. Добар ден, Ката. Добар ден, Кики. Како си? Супер. Јас сум Криси, драго ми е. Јас сум Катерина Бојковска. Добра ли си ми? Супер. Супер си? Супер. Очекувам да дојдете. Ева сме. Сега дојде терминот да ве снимиме и да ви ја вратиме надежта. Така. Да верувате во добрите луѓе, да верувате во хуманоста нивна. Верувам, јас. Ке ми го покажеш ли твојот скромен дом? Може. Ајде. Повели. Ајде, оди пред мене. Ти благодарам. Ката, ова е твое папчиџе? Да. Сама го правиш? Сама. Браво. Браво. Да. Значи домашни производи имаме. Да, и таму сама, позади сама, ова е Браво. мојата куќа. Браво. Ајде да видиме. Постојат луѓе кои низ животот минуваат по мирни патеки. Но постојат и луѓе на кои судбината како да им подготвува ново искушение секогаш кога ќе помислат дека конечно ќе здивнат. Луѓе кои секој ден се будат со нова болка, а сепак наоѓаат сила да продолжат понатаму. Една од тие луѓе е Катерина. Низината животна приказна не е само приказна за сиромаштија, загуба и неправда. Тоа е приказна за една мајка чие срце било кршено безброј пати, но никогаш не престанало да сака. Добар ден, Ката. Ни го отвори домот, ќе ни го отвориш и срцата. Дали ќе сакаш да се представиш, да ни кажеш која си ти? Зошто почнуваш да плачеш пред да почнеш да зборуваш? Уште не сме направиле муабет. Па треба малку им. Мака, јас сум Бојковска Катерина од Марино, мајка на 3 деца. Кажи ми, најпрво, ти си родена тука во оваа куќа, така? Тука живееш од кога си родена? Да, точно. Така. Одиш на училиште? Ја завршив 3-та година Добра. во Димитар Влаков за пекарка. Како и секоја млада девојка, и Катерина сонувала за дом исполнет со љубов, разбирање и среќа. Верувала дека бракот ќе и донесе сигурност и мир, но наместо топлина ја пречекале стравот, солзите и насилството. Во тие тешки моменти, единствената светлина во незиниот живот биле нејзините 2 мали деца. Токму поради нив, собрала храброст што малкумина би ја имале. Одлучила да го напушти насилството и да започне нов живот. Сама ги хранела, сама ги облекувала, сама се грижела за секоја нивна насмевка и секоја нивна солза. Но тогаш дошол денот што за секогаш го променил нејзиниот живот. Катерина отишла во училиште за да ги земе своите деца, како и многу пати претходно. Но наместо детските насмевки што ги чекала, ја дочекала вест што и го скршила срцето на 1000 парчиња. Незините деца биле земени од социјалните служби. Во еден миг останала без највредното нешто што го имала во животот. Прво си била мажена, Мажен. си била во брак. Да. Колку време беше во брак? 2013 јас сум разведена А кога се омаши? на 20 години во Мралино. Добро. За Дончо. Колку време беше во брак? Колку години беше во брак? Не, многу се бев со него, ама јас се разведов дека многу пиеше, се коцкаше, и одма си дојдов ке моите. Кога бев бремена, се дојдов тука и тука ги пораснав деца. Така, добро. Тука ги растеш децата. Да. И која година социјално решава да ти ги земе децата? И зошто? Па, тоа беше 2016, како татко ми почина 2016. Значи пред 10 години. Ти 10 години живееш без своите чеда? Да, Ивана и Петар. 10 години си без нив, не си ги видела од тогаш? Беа у детското село Сингелич. Таму седел у дом. Зошто тоа го направија? Таткото ги направи и чичкото Мирко ги направи.
да не ме сакат мене, дека не сум способна за све, не сум била способна за да се грижам како мајка, како све, не сум способна. И ми ги озема социјалното. Откако ги земам од школа Гоце Делчев и не знаев што се дешава. Отидов ке Петар на родителски, не знам што се дешава. Викам, кај е Петар? Јас сум загрижена мајка. Петар вика, моментално вика, не е тука, вика, моментално вика, социјалното ги зема. Како ги зема? Викам, кога сум загрижен. Не знам, вика, ги зема социјалното, вика. Како навечер заспивате? Никако. Тешко. Кога знаете дека вашите дечиња се во дом и дека потоа шетаат Не спиам моментално, идам на терапија, примам терапија, за смирување ми дава лекови, тешко ми. Минувале денови, месеци и години, но љубовта кон незините деца никогаш не згаснала. Напротив, станувала се посилна. Не постоел ден во кој не помислила на нив. Не постоела ноќ во која не се запрашала како се, дали се здрави, дали се среќни и дали знаат колку нивната мајка ги сака. Подоцна, животот ти подарил нова можност. Запознала човек со кого решила повторно да верува во љубовта. Создала ново семејство и на свет донела уште едно дете. Но и покрај новиот почеток, во незиното срце секогаш останало едно празно место. Која година се запознаваш со твоето ново момче кое што живееш во Мрачна заедница? Тоа беше кога работев во општина Илинден. Тамо се запознав со него, со пријателки, со другарки. Вика, јас сум Мите Стојановски, јас се викам Катерина, баш ми е мило. И тук од тоа се запознав. И колку време бевте заедно во врска? Па, детото ми е 11 години, 10 години. Значи, 10 години сте заедно? Да. 11, Да, затоа што детето веќе 11 години. 11 години. Живеете во Мрачна, така? Да, во моментално не е тука. Не, моментално не е тука. Добро, Лука живее со тебе, тоа е твоето трето детенце. Какво е чувството кога едното дете е со тебе, а другите две не знаеш каде се и што си што? Тешко ме е многу, како е загрижена мајка, многу ме е тешко. Па е многу жал. Дали комуницираш барам со дечињата? Дали Со Петар, да, со керка ми не. Керка ми не можам да ја видам. Не ме сакат, љубенци е мажена. И незина тоа свекрва не ме сака, свекрот не ме сака, деверот не ме сака, зетот не ме сака. Ни доаѓа, ни се јавува, ни контактира со мене, ке се јавам јас, она ке ме блокира, и зетот ке ме блокира. А дали таа сака да ве слушне или пак има нека... Свекрвата не и дава. А со Петар се слушате на телефон? Да, се слушам. Не ја раскинавте врската? Не, никако. И додека беше во дом се слушавте со Петар? Да, со Петар некогаш се слушавме, некогаш скричам идам таму да го гледам. И се видовте на неколку пати? Да, се видов. Што вика Петар? Вика тоа е момче голямо, така? Момче има 18 години, сака ке мене да си дојде ке татко ги не ке вика, мама вика ти си домакинка, вика ти садиш све, вика заврши трета година. Меканичар за кола. Кога има право да дојде? Сега адвокатот ми рече на 5.7, после му роден денот ке си дојде тука. Кога ќе направи 18 години? Да. Дали, еве тоа се непол месец, дали веќе сонуваш кога ќе го гушнеш, кога таа голгота барам за едното дете ќе ти заврши? Се надам да дојде сакам побрзо да си дојде. Многу ми фали, многу ми недостига. Сакам да си го гушнам како своја мајка загрижена и се чувствувам задоволна. Кога помислила дека можеби конечно ќе најде мир, животот повторно ја ставил на колена.
ја изгубила својата сестра. Прерано. Болката од таа загуба била огромна. И додека се уште се обидувала да се помери со таа тага, следувал уште еден удар. Починал и незиниот млад внук. На 22 години починала вашата сестра. Од што? Од рак. После внуче им починала на 13 години. Па после Од сестрата што почината? Да. И внуче им починала. Од што? Од наспиење. На сестра ми кирката имаше во мене ми е внуче, па затоа е црна носам јас. Кога се случи тоа? Во мај. Сега? Да, во мај. Мај. Од сестра ти керка па детенце? Да. На 13 години, па после војко ми почина, па војна ми почина, па на мајка ми сестра почина и све стресови. До стресови. Све ми се собрало. И на мене и на мајка ми. Во секое семејство постои еден столб што тивко го носи товарот на сите. Човек кој плаче кога никој не го гледа, кој страда во тишина и кој секогаш го става туѓото добро пред своето. Во семејството на Катерина, тој столб е нејзината мајка. Животот не ја штедел ниту неа. Наместо мирни старечки денови, судбината ѝ приредила болки што ниту една мајка не би требало да ги доживее. Добар ден, баба Зинка, како си ми? Не сам Варда, добро дојдевте. Ти благодарам. Дете, што да ти кажу, ја голем муку има. Керка ми умре, паранук ми умре. Проблеми с деца, качета го колоце па, еве го сака работа да најде, нигде не може најде, одбивал го. А јас съм се до пензiju што ке право, дали у продавницу, дали сметке, сте вода дошло, се струја дошло, те струја дошло, мора све преко мене, пензија, колко е та пензија? А 3 душе, Ивана беше 4 душе, на едну пензiju сам била. Дете како дете нема пара, ако дадок има, ако нема, нема да има. А јас стара жена, у кола не може да се качу, у автобус не може да се качу, у такси не може да се качу. Ако ме качу, ке сам качена. Ако не, еве, со овој ногу не може да се качу. Што ти е на ногата? Водиш и со бастунча? Понапред на 2 идеше. Ама не сум искачала, 3,5 месеца сум у кревет била. Од кревет не сум се подигнала. Најпрво ја погодила загубата на својата керка, болка за која вела дека никогаш не поминува. Но трагедијата тука не завршила. Набргу потоа ја погодила уште една страшна загуба – смртта на своето внуче. Една од најголемите болки што ги носи ова семејство е денот кога децата на Катерина биле одземени. Не плачела само мајката, плачела и бабата. Бидејќи тие деца не биле само внучиња, тие биле неизина радост, неизина смеа, неизина сила, неизина причина да продолжи понатаму. А керка ми ме најаки закопала. На 20 години е умрела. 27 ноември е она умрела, а 72 е родена. Па рачунај колку години е како е умрела. Па параунук ми умре. Зошто вакава судбина, бабичка, тебе да те снајда? Епа, што да право? Ај. Па сак ја увиди ја го ја не е арна, ма што да право? И катен да е арна саглон. Со кој ме потера дете? Керка помина. Што вика люди. Муж ми помина 2016, осам имал никакве руки. Ја да се расправljam со деца. Тоа е негово гајле. Деца ги зема у дом. Знам. Tu sam se ja najke razbolela. A koji je pravi, kako je pravi, ništa ne znam. Ja po njih sam se razbolela. Nema sam da ti gi zema u školu. A roditelj ne znaje.
Па теше автобус да го сгази мој керкот иде на родителски. И класот им кава, зашто дојде? Они не са ту дом. Како со дом? Па трчимо, не знаемо куде се, може да се напиране и што знаеш? Денес, и покрај сите несреќи што ги преживеала, оваа жена се уште се бори за своето семејство. Единствените сигурни приходи во домот се нејзината скромна пензија. Од тие пари се купува храна, се плаќаат сметки и се преживува од месец во месец. Што ми ти е, што не си арна? Не, па не съм марна 2-3 пути, не коло те поваа. Што те удри? Кола ме те поваа 2-3 пути. 2-3 пати ти имаат удрено со кола? Да, главо те па. 26 конца десен на главо имала. Беше 8 септембар. Државаме 2 недели, потоа ме пуштија по државно болница и до. Па тамо, ама не те оставјав да легаш, одма да се врате. Такси плаќала сам брзи помоќ по 650 динара сам плаќала. Натам 650, мам 650. На моју сиромашину. А ја пензию зимам преко мужа ми, муж ми умре. 2016 муж ми умре. Све е преко мене. На деца да ги дадеш, оно нема. Колко е тепе? 18.000. Што са 18.000? Дали да плату продавницу, дали сметки да плату, дали на деца да пружу. Куќата не е баш во најдобри услови. Со една пензија не се останува. Мајка ми една пензија зима. Колку е пенсијата на твојата? Па мајка ми ја зима 11.000, што попрво ќе земе. А колку ви е струјата тука? Некојаш 2500, некојаш 4. Какви други речиски трошоци имате, Катерина? Па вака, плаќам вода, 4 сметки имам неплатени, кабелска плаќам 1200, струја плаќам, порез на мајка ми плаќам, себе преку мене порез од 800 денари, све преку трошоци. У продавница сум задужена и тоа си ова, која зимам повата пензија мајка ми и давам у продавница. Кога ќе ја земе мајка ти пензијата, кога ќе ги распределиш за режиските трошоци, струја, вода, или како што кажаш, што ти се сметките, кога ќе однесеш за долгот во продавница, што колку пари ти остануваат ката? Ништо не ми остануваат, некогаш и лекови, дека она има мајка ми и тероидна, јас имам тероидна и не ми останува ова. И позајмувам пари од пријатели, од роднина, било кои да купам лекове. За нервоза купувам лекове и за мајка ми и за мене. И тоа е трошак. Мора да се снајдеш. Ако не се снајдеш, не можеш да живееш. Каде потхитно треба да најдеме работа? Сите оние кои што имаат потреба, продавници, видов повеќе дуќанчиња, продавници, имате тука и ресторани, може би ќе имаат потреба од работник, од општ работник, баш би било фино да те повика, да земете плюс уште една плата, тоа би било совршено и колку толку за да ви остане нешто и да немате веќе долгови барем во продавница и по луѓе кои што се позајмуваш. Не сум работена. Планирам да се работам. Да, ако може, дај Господ да ми најдат работа, градоначалникот Александар, би сакала да работам. Не, све ме бива за домакинка, све ме бива ја бабче, ја све преко мене, све. Би сакала да работам. Додека возрастните се борат со проблемите што им ги носи животот. Во ова семејство расте едно момче со големи соништа и уште поголемо срце. Лука е дете кое не бара многу. Не се жали на тоа што го нема, туку се радува на она малку што го има. Постои една голема љубов во неговото срце – фудбалот. Најмногу сака да застане на голот, да ги брани ударите и да се чувствува како вистински херој на надпреварот. Затоа една од неговите најголеми желби се фудбалски ракавици.
Здраво, Лука. Здраво. Колку години имаш, душа? 11. Леле, колку си фраер ти. Види го колку е убав. Лука, слушнав дека одиш на фудбал. Да. Голман си, така? Да. Каде одиш? У Грозановски. И како ти е? Добра. Примаш голови или... И примам и бран. Дали мислиш дека си добар? Ја мислам дека да. Кажи ми, Лука, дали нешто ти фали? Дали имаш нешто да ми кажеш? Ништо. Не. Ништо немаш. Не, имам. Имаш се? Да. Задоволен ли си од Да. се? Да. Браво. Дали имаш копачки, Лука? Имам. Имаш? Добро, дрес? Од Грозановски треба да го платам и они ми го принтат, ја треба да го платам. Колку чини еден дрес, дали знаеш? Мислам дека 3 или 250, така нешто. Го немаш ти, не си го платил се ушта? Не. Значи ти фали дрес? Да. Го нарача? Не. Треба да го нарачаме? Да. Добро. Друго што ти е потребно за фудбал? Ми Ракавици имаш? имам, но ми скинати. Тука. И тука. Добро. И не можеш убаво да фаќаш што покажам? Не можам. Точни ли ти се петичињата? Малце. Малце ти се точни. Ајде уште еднаш со прстото да видиме. Малце поише. Малку ти се големки, така? Да. Од каде ти се овие патичиња? На дете ми ги даде. А на фудбал одиш со овие патичиња? Не со копачки. А копачките ти се точни или вака ти се точни? Точни ми се. Баш ти се точни. Само тука малце тука, само ова ми не ми е точно. Од копачки. Аха. Значи малку не ти се точни. Да, малце. Добро. А кој број носиш на патичиња? Дали знаеш? 35 или 35 четврка. Така, 35 или 34. А овој кој број ти се? Овие ми се 37 или 36. А да кажи ми какво момче е Лука? Лука е добра момче, иде на фудбал. Игра фудбал. Математика е добра, све памти. Наставничката му е добра, сите професори му се добри. Кој дали не е си? 6 делени. Но и покрај ракавиците, Лука има уште една желба. Посакува велосипед. Но зад неговата насмевка се крие една тивка тага. Лука никогаш немал вистинска роденденска прослава. Никогаш не дувнал свекички на торта, додека околу него се слуша песната «Среќен роден ден». Кажи ми, што сакаш да бидеш кога ќе пораснеш? Као брат ми... Автомеханичар Да. сакаш да бидеш? Да. Кажи ми ти каква желба имаш? Што ти е неостварена, што посакуваш нешто? Посакувам некој точак или нешто ко не знам што било. Точак. Немаш точак. А твоите другари имаат точак? Има. И точак и тротинет. Ја имав, ама ми се искрши. А зошто немаш нов? Па... Дали си побарал на мајката да ти купи точак? Да. И? А она нема пари. Кога ти е роден ден тебе? 6 декември. 6 декември. Правиш родиндане? Не. Зошто? Па дека мама нема да не може да плати у Феникс. Ако зимата не многу Сокчење? да, она може ќе нема пари. А и бараш да правиш роден ден? Или Да. да одиш? И? Да. Ја кажа дека нема пари. Некои луѓе би се предале по сите овие несреќи. Би ја изгубиле надежта и вербата во подобро утре. Но Катерина продолжува да живее. Продолжува да се бори. Денес таа живее без сигурни примања. Секој ден е нов предизвик. Секое утро носи нови грижи. Но и покрај се, таа не бара сожалување. Таа бара само шанса. Шанса достоинствено да живее. Како те прифати второто момче со тоа што
Имаш 2 деца кои што ти ги одзема социјално. Супер, и он ги чуваше добро на Ивана и Петар. Ги даваше пари, ги купуваше телефон на ќерка ми од 50.000 телефони ги купи. На Петар му купуваше и телефон, на Лука и на Лука телефон, компјутер, он ги купуваше, ја дека нема пари, он ги купуваше компјутер. Да најдеме прво работа за ќерка ви. Кате мора да се вработи. Абе, најдете, ја не викам да не. Ама због тоа око го се одбива. И ја викам да најде, ама окото го се смета, за тој го одбива се. Не ми кажа Ката, ајде кажете ми вие што е сокото на Ката. Нема го колоте па. И не зе има удрено кола? Кола и тој фрлена е горе на багажник, па у канал фрлена. Што зборувате? Кога Да. било тоа? 3-та година беше у средњо, идеше у град. И Аха, дојдоа. средно. И со се 2 другарчики, 3 искачили да се шетат. А он и тоа нема ја положено. Тој? Тој дечко нема ја положено. А она последња била. И како ише и право њума. Ја големо муку им дете, ако не веруеш. Жалува, нема што да право. Деца на руки, 3 деца. А нема да ги даде. Ако и дадо, ја ќе ги дадено. Ако не, нема да ги дадо. Од каде ги најде и ја? И ја немам. Дали лекој да зему? Дали што викам људи? Што се носи? Ништо не. Те онучки имам. Те дошло нуче баба како баба сака да ги пружиш, да ги дадеш. Па да онучки имам. И додека многумина во незините години би сакале мир и спокој, таа секое утро се буди со истите грижи. Како да му помогне на своето семејство, како да ја охрабри својата ќерка и како да најде сила за уште еден ден. Во домот каде што живее, дури ни креветот не нуди достоинствен одмор. Спие на стар и искршен кревет кој одамна требало да биде заменет. Но кога секој ден е борба за основните потреби, сопствената удобност станува последна грижа. Кој ќе дадваш се отпаднаме. Домакина нема. Нема кој да ти помогне. Кој да ми помогне, ќе падна куќе, што да права е? Кај да иду? Позади цигле се гледа, напред се цигле гледа. Кои се твоите желби? Моите желби, повеќе сакам да дојде Петар што побрзо, мајка ми да оздрави побрзо, дека она имаше 3 удара и еден пат кола ја згази и тука побрзо да оздрави, да ми помогна кревет да сакам кревет, едно регалче, нема кај алиштата да ги ставам, нема. Само во оваа соба функционирате? Тука седаме децата, таму седам јас и мајка ми, а тие соби се на сестра ми. На таа. Моментално ги користите? Не, на сестра ми има ствари од почината таа. А како спиете сега? Јас тука, Лука тука, некогаш Лука се плаши да него ќе легам, а мајка ми укоина. Ама таму има искршен кревет, не може да легне. А како спие? На тој кревет спие сепак? Да. Купателото не ми е измачкано, немам плочки, не ми е измачкано. Подрумот пуно вода. Не можам ни дрва да си купам, све поскупа и дрвата, 5800 за дрвата, не можам да постигнам. Што поправо да купам. Дидовите од влага, све изнудеот во подрумот почнаа да течат. Сега сакав прозори да ставам тука у кодникот. Треба да платам 10.000 за да ги наместам прозорите. Ако не ги платам тие прозори, нема што да плаќам прозорите. Ова не е само приказна за сиромаштија. Ова е приказна за издржливост, за љубов што не се предава, за семејство кое и кога останало без многу нешта, не останало без надеж. Што запишуваш тука? Дали ова е твој ракопис? Да. Колку во пишуваш?
Да, па тоа една колешка ми рече таа што ме пријавуваше Марија и тие моите пријателки. Ми рекоа да ако не ви е тешко да го прочитате вие. Јас да го прочитам. Да. Ајде да видам што пишува. Срце на дланка. Поздравувам. Аха, овдека се желбите што ги сакаш. Посакувам регал, кревет, теписон, бакал, регал, бакал, што е бакал? Регалче. Добра. Паркет. На 3 соби сакам врати, 5 врати. Сакам куќата да Да ми се реновира. ми се реновира. Сакам терасата да ми се направи и терасата. Добра. Сакам клима. Сакам камера, сакам компјутер, сакам кревет во собата во кујна. 1 кај децата, собата 2 кревети. Во другата соба сакам кревет, телевизија, комода и за кондори. Боже мили, што дојдовте во срце на дланка. Сакам мојата куќа да се реновира со бои. Да. Сакаш да биде шарено. Сака Петар, шарен. И да оставиме палети за грејење. Стиропор, многу има влага во детската соба, кај децата. Баш ми е мило што ќе ми помогнете. Хуманоста е ако ми најдете работа. Тука блиску во општина Иглентен, чистачка. Кате, си ти е тука. Кажано што ти е потребно, Да. колку тоа ги молиш луѓето и колку му се заблагодаруваш на Бог што ја отвори вратата да дојдеме и да те чуе светот. И баш ми е мило што дојдовте. Сакам да ви кажам, ова е керка ми Ивана, Микреска. Каде? Ова е? Да. Кукла. Колку години има тука? Она беше често деление кога ги зема социјално. Ова е Лука Стојановски. Или не. Ова е син ми Петар. Убави дечиња, златни дечиња. Јас се надевам дека повторно ќе ти се радува куќата Да. со нив. И јас се надам. Се надевам дека ќе има и за тебе хуман народ кој што ќе ти помогне, кој што оваа куќа ќе ја направи во бој и дека Баш конечно ми е ќе ти мило. дојдат дечињата. И јас се надевам што побрзо Петар да си дојде и да бидам среќна. Ќе биде, уште многу кратко. Сега ќе ти дојде Петар уште малку. Да го дочекам njega и да умру не жалу. Само njega да го дочекам. Јас сам ги тие деца изчувала спасене. И Иван, и Петара, и ме, и Луку. Јас сам ги изчувала, она и мајка, и ја. Знам, Дедо ги. знам. Дедо ги низ руке не ги ја пуштаја. Еве ги кревети. Ама не може да легам. Тамо кој што легам скршен ми е кревет. Ајде, бабичке, да видиме каков ти е креветот, да не однесеш, па потоа се надевам дека ќе се видиме и ќе биде тука се средано. Слушнавме приказна исполнета со болка, загуби и тешки животни битки. Приказна за едно семејство кое животот неколку пати го ставил на најтешките искушенија. Бабичка, седни си ти вака седи, немој да стоиш, затоа што твоите ножиња те болат. Ова е креветот кај што спиеш. Овдека уште повеќе те боли половината, нели? Све е скршен, има телови. Одамнаш овој кревет. Каде? Тука под ова? Да, еве како сум ме сила. Ја сад да не ме боде во теловите. На неколку види мори бабе како спиеш. А? Како спиеш. Јас се надевам дека за брзо време ќе имаме ново кривече за бабичка. Се надевам. Вам на тројцата нашиот верен пријател Flex Credit ви доделува 15.000 динари да ги искористите за била техника. Сакате мини шпураче, сакате печка, сакате нешто што ви е најпотребно, тенџириње има таму, ќе одбираме заедно. Ќе одбираме. Зошто плачеш, Кате? Зошто плачеш сега, душо?
Зошто сега плачење? Нема потреба, повели, ова е за тебе, ти ова си го заслужи. Баш ме е мило што дојдовте и секој пат да доваѓате. Ќе дојдеме кога ќе биде уште побава оваа куќа. Кога ќе биде полна со радост. Тоа не е се. Нашите пријатели, ти ќе отвориш? За тебе е ова? Хајде. И за мама. И за мама, и за баба. Нашите пријатели храна и вино ти подаруваат. Се надевам дека во наредниот месец, 2-3 ќе имате манџички да си правите, сол, зачини, се што е потребно за кујната да мириса на еден убав и топол оброк. Благодарам многу. Ништо, Ката, јас се надевам дека наредниот пат ќе ти бидат овие солзи радосници. Тука ќе ни биде и Петар. И оваа куќа, како што сака Лука, ќе ја направиме во бој. Во бој, Петар, баш му е мило што сака и Петар во бој. Ете така. Ова мало детенце посакува живот во бој. Јас се надевам дека ќе се собираме, дека ќе има хумани луѓе, дека и овој пат ќе покажеме дека надежта последна умира. Овие темни ѕидови нека се притворат во боја, а тоа можеме да го направиме заедно, да донираме со ова семејство. Ја запознавме Катерина, мајка која никогаш не престанала да се бори за своите деца и покрај сите удари што ги добила од животот. Ја запознавме нејзината мајка, жена која ги носи најтешките рани што може да ги понесе едно срце, загубата на својата ќерка, загубата на своето внуче и болката секојдневно да ја гледа маката на своето семејство. Го запознавме и малиот Лука, дете со големи соништа, дете кое верува во подобро утре и покрај тоа што животот не му ги подарил работите што многу деца ги имаат. Веруваме дека многумина го препознаа човечкото во оваа приказна. Ја препознаа болката, но и силата. Ја препознаа мајчината љубов, бабината пожртвуваност и детските соништа кои заслужуваат да станат реалност. Ја запознавме Елена Ристова и нејзиното семејство. Нивната приказна не остави никого рамнодушен. Елена и нејзиниот сопруг, иако двајцата работат напорно, живеат во многу тешки услови, сите заедно со децата во една единствена соба. Во заедницата во која живеат заедно од 2016 година добиваат две заеднички деца, малите Катерина и Димитар, кои се пресладки и премали дечиња што посакуваат детство исто како и нивните врсници. Детски соби, облека, играчки и храна. Тоа е се што посакуваат овие братче и сестриче, зашто тие и двајцата се во училиште и гледаат што имаат и како живеат нивните другарчиња. За жал, Катерина и Димитар живеат во една мала соба од 10 метри квадратни, каде го минуваат денот, а ноќите мораат да одат во собата на баба им и дедо им, која е и дневна, и кујна, и детска соба. Немаме каде да се избањаме, немаме простор, стари секор се крава каде да спијат. Две фамилии сме во куќа. Немаат ниту купатило, ниту тоалет, па тие и на мраз и на сонце, дури и во вечерните часови, мораат да отидат во полскиот тоалет, а тоа е тешко и страшно за малите дечиња. А што најмногу те треба тебе? Соба. Каква соба? Женска. Ама мама нема пари да купе. Треба да купат се и кревет, и маса, и стучиња. Бараш ли нешто, а не може да те дозволат? Да, барам. Што? Детска соба такво, ама они тоа не може да го направат. Што те викаат? Они викаат дека ќе го направат некој ден. Кажете дали се радувате за ова што ви се прави? Дека ќе имате детски соби? И нова куќа? Се пријавив на Срце на дланка. Кажав дека ми треба детска соба за децата, да се направи нова куќа со
простор за дневна, купатило, што ни беше потребно, бидејќи во другата куќа кај што живееме ги немавме условите. Сакам да имам во собата кревет, сакам да имам телевизор, сакам да имам работна маса за учење. Сакам да има телевизор, маса, кревет, лаптоп да имам. И сопругот работеше во куќата, тој мачкаше заедно со мајсторите, помагаше. Тој го измачка овој долниот дел на куќата, заедно со мене и со мајсторите, и јас помагав, носев. Децата се многу среќни, бидејќи има детска соба, многу се радуваат, најмногу децата се радуваат. Добар ден. Добар ден. Ајде, повелете. Елена Зикова. Боја сум јас. Имам понуда од Срце на Дланка, Готово. до 15.000 ваучер, нешто да избереме. Нема проблем, зашто се. Повелете, гледајте, па ќе направиме. Ајде. Зашто сте заинтересирани? Најмногу за бољер. Бољер? Има поише модели на бољери, сега кој ви се свиѓа вас, кој ви фаќа окот, тој. Овој. Тој, не гледате други? Не, повеќе за тој. Готово, нема проблем. Да. Vox, значи, со дисплејчеви е со... Значи, супер бољер. Тој. Готово. Друго што сакате? Че ви разгледајте си, имате значи мали апарати, имате што сакате друго. Од освисивачи имате доста и голем избор, така да видите што сакате. Значи ќе да избереме кој ви сакате. Сите ви се тука изложени, имате со канистер, имате со врекички, сега вие ќе си одберете, имате на Bosch, имате на Кончар, имате горенски тука доле. Значи што ви фаќа око на вас, тоа. Која си го сакате, тоа ќе вас ова ви се свиѓа поише. Да. Тоа нека биде. По бојата чим се свиѓа црвено, тоа нека биде. Боја и... Добро, тоа е Марката е добра. Добра е марката Кончар, да. Хрватска. Па бидејќи Хрватскиот брендот, бољер е... Добро и бољерот. Друго што сакате нешто да дополниме во тие 15.000, зашто фриждерот бољерот е 8.300, ова е 5.400, 13.700 има. Можете, ама и Нешто за во кујна, за... за кујна имате на вака фрижидери, клими, тоа не ви треба. Не. Тоа не ви треба. Тогаш ако сакате за во кујна имате тапчиња, тенџериња, нешто, Се користи повеќе. миксер, не знам што сакате друго да допуниме во цената. Ќе разгледаме. Разгледајте, видете, имате тука тенџерчиња, тавчиња, некои електрично гезве, ови ви се мелници за семињ или за кафе. Ова ви е шејкер за Нескафе. Зависи од цената да видиме Да. тавчиња. До таа цена може и шејкер ако сакате тавче. Имате овие тавченца, тука тенџерин имате од другата страна. Ако сакате ваква вок тава може да ви понудиме да искомбинираме до тие 15.000. А може, тие три работи, може. Бољер, Бољер, усисивач и тавче. Готово. може. Нема проблем, значи тие три работи ќе ги вклопиме во 15.000 денари. Што ви ги доделува Flex. Благодарности за тоа. Готово, фала и на вас.